Мирните станици во Скопје работела, тврди заменик министерот за животна средина Јани Макрадули. Не работел само еден инструмент на една мерна станица, тврди Макрадули. Иако еколошките здруженија велат дека 25% од мирните станици во Македонија не враќаат податоци за PM10 и PM2,5 частичките, а тоа може да се провери на официјалната веб страница на Министерството за животна средина. Ако имате таа информација, би сакал да споделите, мерните станици работат. Не работи еден инструмент внатре во мерната станица. Податоци за PM и PM2,5. PM10 и PM2,5 частички. Кои мерни станици? Во Лисичево и Валово. Не ви е точна целосна информацијата. Добро, ајде, поправете. Мислам дека не сме дојдени овде за да поправаме некого. Мислам дека сме дојдени да споделуваме. Значи, еден инструмент што се однесува за PM10 не работи во една мерна станица што има 5 до 7 други инструменти. И тоа штета што колешката вчера што ме прашуваше исто, не ви го пренела или не сте гледале вашата телевизија. Значи, еден инструмент во една мерна станица не работи, тоа е точно, но тоа не сметаше ние кога се надмина прагот да не информираме јавност. Податоци за PM10 и PM2,5 частичките, за мирните станици во Газибаба и Лисича. Нема ни на апликацијата Мој воздух, па затоа има опција за пулс мерење, кои покажуваат бројки на PM частичките кои се неофицијални, но се поклопуваат со растичкиот тренд на загадувањето, тврдат екологистите. Доколку се погледне на страната на Министерството, ќе видите дека скоро 25% од овие мерни инструменти не враќаат податоци. Голем дел од овие податоци се токму оние информации за PM10 и PM2,5 частичките, посебно во Газибаба и во Лисича, кои што се сметаат за едни од најзагрозените општини во Скопје. Погледната апликацијата Мој воздух, која што нели најголем дел од граѓаните ја користат во овој период, значи покрај мерните станици на Министерството за животна средина има дополнителни станици, тоа се, значи, не се референтни, се разбира, меѓутоа се сензори кои што се поставени и се означени како пулс, нормално дека тие не ги даваат целосните податоци и не можеме да ги сметаме дека се комплетно точни, но во одреден дел даваат се некаков показател за трендот. Токму заради нефункционалноста на мирните инструменти за PM частички, граѓански активисти извршија мерење кај мирната станица во Лисича, каде бројките пред само неколку дена беа енормно високи. Овде дојдовме затоа што мирната станица на Министерството за животна средина повеќе од 2 месеци не работи. И еве, ова е отров. На ова се умира, ние 20 стоиме тука за да ви покажеме што дишате. Во недостаток на мерки, на интернет се појави апликација каде граѓани може сами да пријават загадувачи со фотографија и место положба. Запрашан за какви мерки превзема Министерството за животна средина, токму за тие загадувачи, Макрадули не искара, па посочи дека тие веќе како министерство имале акција за собирање на стари гуми, па дури и ќе им подареле на граѓаните, тие како министерство, апликација за компании кои имале легална А и Б дозвола. Ако погледнете малку подолу под апликацијата, ќе погледнете на акцијата вчера што имаше Обштина Карпош. Ако се симнефте уште малце подолу во социјалните мрежи, ќе погледнефте на големата акција за собирање на гумите. Така да, малце со кликот надолу, ако дете, ќе видите дека тоа и се реализира. За да придонесеме ние уште повеќе, реков ќе дадеме една апликација и ние ќе поклониме од Министерството за животна средина, во која што ќе се објават сите компании што имаат А и Б дозвола легална. Во недостаток на делотворни мерки, граѓаните се молат на ветер кој го расчистува загадениот воздух, кој е причина за околу 20 до 30% од смртните случаи во државата.